Педесетина ученици од Основното училиште Рале Кратовче ќе посетуваат дополнителни часови по наставната програма Кембридж по предметите математика и општествени науки. Сето тоа ќе се реализира како дел од проектот Туторство на децата Роми, а е во соработка со Министерството за образование и наука и невладината организација Авена. Директорката Гордана Манева го поздравува овој проект, при што ни изјави. Проектот ќе биде наменет за учениците од четврто и пето и шесто одделение, кои што работат по програмата на Кембридж и наставните предмети математика и природни науки. Опфатени се овие ученици, но поточно се опфатени ученици со послаби резултати, така што овие тутори кои ќе бидат вклучени во проектот ќе држат дневно по еден наставен час, за да можат да ги научат изгубените содржини од математика и природни науки по програмата Кембридж. Во проектот ќе учествуваат тутори кои ги избира невладината организација Авена. Мислам дека тоа се околу четири тутори и проектот не е наменет само за нашето училиште, а тие ќе држат настава и во нашите училишта во општината Никола Карев и Малина Попиванова. Јас ќе искористам приликата да го поздравам проектот кој е од големо значење за овие дечиња во нашето училиште. Проектот се однесува за учениците од четврто, пето и шесто одделение, а со ова ќе им се овозможи на послабите ученици дополнително да се стекнат со знаење од наставата по Кембридж програмата.